Основно, кога ќе те касне влекач, змија, еве, што побрзо да се организираш и да одиш до првата здравствена институција. Сега сите имаме мобилни, викаш итна медицинска помош, или ако немаш таа можност, или тие не можеш да дојдат, ако имаш сопствено возило, што побрзо да одиш во првата здравствена институција. Додека стасаш таму или додека дојдат тие, да не се дига паника. Со паниката се зголемува фреквенцијата на срцевите удари и со тоа се забрзува циркулацијата и се овозможува отровот, ако е змијата отровна, побрзо да се дистрибуира низ целиот организам. Значи, да не се дига паника и да не се движи каснатиот. Делот кај што е каснат, по можност да се имобилизира, значи да се врзе за тело или воопшто да не се мрда. Затоа што и со тоа се забрзува циркулацијата и се дистрибуира отровот побрзо. Никакво засекување на раната, никакво шмукање на отровот. Ништо да не се прави со раната, едино што може, ако имаш стерилно нешто, газичка, марамче, стерилно да ја покриеш за да не се дозагади. И без паника, без преземање активности на своја рака, побрзо до првата здравствена институција. Тоа се препораките.